Почитувани, ви посакувам Божи благослов. Светиот Дух Верникот кој го има Светиот Дух, добро и точно знае колко е важно да се зборува за Него. Бидејќи ние сме осведочени за нашето спасение токму преку Него. Живееме во ерата на Светиот Дух. Црквата е основана од Светиот Дух, кој што дојде на денот на Педесетницата и до денешен ден е во постојано доаѓање. Светиот дух Многу луѓе светиот дух го разбираат како што тие сакаат, а мнозина го разбираат како што учи Библијата. Светиот дух е личност, кој што живее во верникот и ги покажува плодовите кои се необходни во животите на оние кои го примиле. За некој светиот дух е можност да се манифестира сила која што има надворешни знаци, знаци. Например, некој мисла дека ако го примиш светиот дух, треба да се тресеш, треперење, чудотворни знаци и така натаму. Доколку за нив тоа не се случува, тие се сомневаат дека тој не работи како што треба и не е ефикасен. Но Светиот Дух е третата личност од Тројството и има своја улога која го води верникот на прекрасен начин, откривајќи му е вистината на специфичен начин. На денот на Педесетницата се случи големо чудо, кога дојде и се исполни ветувањето. Исус тоа го предрече и се исполни во вистински час според Божиот план. Но зена во тој момент, ја почувствуваа Божјата сила и се крстија во истиот ден три илјади души. Сите ја слушаа пораката на својот мајчин јазик и сите беа воодушевени. Тоа чудо го направи светиот дух. Таму каде што Вавелон ги побрха или измеша јазиците и ги раздели народите, сега светиот дух направи соединување и знак дека тој живее и ќе живее во сите и сите кои веруваат ќе бидат едно во Христос. Која е улогата или задачата на светиот дух во нашите животи? Од сите дарови што сме ги примиле од Бог, дарот на светиот дух е најголем, бидејќи преку него можеме да го запознаеме Бог. Духот има многу задачи и улоги. Тој работи во срцата на сите што го примиле. Исус им рече на учениците дека ќе им го испрати и ќе ја докаже за блудата на светот во однос кон гревот, правдата и кон судот. Факт е дека сите луѓе имаат свесност за Бог, без разлика дали го признаваат или не. Но Духот има посебна улога да ги увери луѓето за нивната вина или грев и да им го открие Бог. Само со тоа уверение луѓето може да го запознаат Бог и се спасуваат. На поинаков начин, на интелектуален начин тоа е невозможно. Откако сме спасени, ние припадјаме на Бог. Од тој момент Духот пребива во нашите срца и не запечатува дека сме Божи деца и припадјаме на Бог. Исус вели дека Духот ќе биде наш утешител или помошник, заштитник, водач во нашиот живот. Еве што вели тој. И јас ќе го замолам мојот татко и тој ќе ви даде друг утешител, за да биде со вас до века. Тоа е запишано во Евангелието според Јован, 14 глава, 16 стих. Зборот бранител или заштитник, што се употребува за светиот дух, во оригиналната верзија подразбира оној кој е покрај нас и ја одржува идејата за да не охрабрува и поттикнува кон извршување на Божјата воља. Од сите улоги што ги има духот, то исто така не оспособува да ги разбереме, да го разбереме Божјиот збор и правилно да го толкуваме. Исус рече дека со неговото доаѓање ќе им ги упати, ќе ги упати учениците, а и нас, во сета вистина што Бог сака да ни ја открие. Тој во нашиот ум го објавува се вкупниот Божи план, неговото учење и начинот по кој треба да живееме. Тој ги одстранува сите пречки кои не спречуваат во извршување на тие цели. Светиот Дух не уверува во Христовото Божество, и отелотворување, во тоа дека Исус е Месија, во неговата смрт, дека Исус умре на крст со тешка смрт, во скресение и вознесение, во неговата возвишена, во неговиот возвишен и прославен положе, дека седи од десната страна на Бог, во победничка улога и во неговата улога како судија на целото човештво. Светиот Дух е дародавец. Тој ги раздава даровите според неговата волја, за да функционира Христовото тело, тело како што треба. Тоа е црквата. Сите дарови служат за добробит на црквата и да се исполни планот што го предвиде Бог за прославување на неговото свето име. Духот произведува и плодови, плодови во нашиот живот, Тие плодови се дело на светиот дух, кој го прави животот исполнет и благословен. Апостол Павле ги опишал многу прецизно, набројувајќи ги во галатјаните петтата глава. Тој вели, а плодот на духот е љубовта, радоста, мирот, трпението, љубезноста, добрината, верноста, кроткоста, самоконтролата. Против, нема закон против вакви нешта. Телото не може да произведе вакви плодови. Тоа не е во состојба заради неговата грешна природа, која е онеспособена доста. Со доаѓањето на светиот дух во нашите животи, ние сме способени за Божите големи планови и можеме да одговориме на неговите барања. Тој ветува дека ќе биде со нас и никогаш нема да не напушти. Тој ќе биде наша утеха и наша радост. Му благодариме на Бог за неискажливиот дар, светиот дух и неговото дело во нашите животи. Дали е тоа и твое искуство? Што значи тоа да бидеш запечатен со светиот дух и да си сигурен дека е во тебе? Светиот дух е наречен или нарекуван залог, печат и гаранција во срцата на оние христијани кои се наново родени преку, преку светиот дух. Еве не, има неколку стихови кои го потврдуваат тоа, например во второ коринтијаните првата глава 22 стих се зборува за залог. Потоа во ефесијаните првата глава 13 стих и 14 Потоа четврта глава 30 стих и така натаму. Светиот Дух е Божи печат на црквата, како знак дека црквата е негова собственост за секогаш. Хеленистичкиот оригинален збор, преведен со гаранција Арабон, значи залог, односно дел од парите за купување или собственост дадени како аванс или гаранција за другите дека сигурно ќе бидат дадени во однос на нешто што е земно. Дарот на Светиот Дух за верните Божи деца е тој арабон, гаранција за нашето небесно наследство што неговети Исус. Преку Светиот Дух нам ни се гарантира вечно спасение, така што нито една земна или небесна сила не може да го скрши Божиот печат со кој сме запечатени. Светиот Дух им е даден на верните за да гарантира дека ќе го добиеме нашето целосно наследство на небото. Тој ни е даден за да ни потврди дека припадјаме на Бог преку Б... преку него. Бог нео преобразува и осветува за да бидеме слични со Христос. Тој создава во нашите срца надеж и желба да веруваме и да знаеме дека му припадјаме целосно на Бог, кој ни дава на знаење дека сме негови посвоени деца и дека нашата надеж е вистинска и нашето спасение е сигурно. Со дарот на светиот дух, Бог ни гарантира спасение се до последниот ден од нашиот земен живот. Доказ за присуството на духот е неговото влијание врз нашите срца. Тоа се кае го покажува плодот на духот, каде што е опишано во галатјаните, како што веќе реков. Тоа е послушно на Божите заповеди и воља и има силна желба за молитва и благодарност, како и љубов за неговиот народ црквата. Овие нешта се сведоштво дека Светиот Дух го има преобразено срцето и дека христијанинот е запечатен за денот на откупот. Преку Светиот Дух и неговото учење не сме запечатени целосно за спасени, ослободени од гревот и од гнилежот на распадливоста како и Божи деца и како Божи деца можеме да живееме радосно, славејќи го Бог што имаме сигурна идина, иднина. Да. Светиот Дух е гаранција за нашето спасение. Ако го имаш, ти си Божјо дете спасено по Божјата милост. Бог да ве благослови почитувани. Амен.